операција. Значи, сите активности на ДБК се водеа по ново назначени линии. Се они тоа не го знаат, замислете. А работат лустрација. Значи, сите ова што беше работа против поредокот, тоа идеолошка бугмента, односно конфузија на комунизмот, класични линии имаше, значи, екстремизам, бугарски екстремизам, грчки екстремизам, српски екстремизам, албански екстремизам, фундаментализам, во смисла на религијски екстремизам. Тоа е класика на работа на ДБК секаде. И сите се преуредија согласно екстремизмот, што е карактеристика од предходниот систем. Екстремизам значи употреба на насилство во промоција на политичката идеја. Значи, само тоа службата го напаѓа. Не е различната идеја, да речеме федерализација на Македонија, бугарски екстремизм. Не, употреба на насилство за промоција на федерализација на Македонија, тоа методите се е опасно. Да. Не,